Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Гостивар засега има мал број на корона случаи, но лекарите предупредуваат граѓаните да не се опуштаат, за да не се случи нов бран. Во Брвеница доделени уверенијата на членовите на новата локална самоуправа. Љуботен и Шкентија забележаа победи против Тиверија, односно Атлетико, во шестото коло на првата женска фудбалска лига на Македонија. Гостивар засега има мал број на корона случаи, но лекарите предупредуваат граѓаните да не се опуштаат и да ги почитуваат превентивните мерки, за да не се случи нов бран. Во епидемиолошката служба дневно се прават по 15 тестови за ковид, од кои повеќето се негативни. Нема значајни поместувања во епидемиолошката состојба со ковид на гостиварското подрачје. Изминатите денови се регистрираат нови случаи, но таа бројка е мала и не влијае за промена на состојбата. Имајќи предвид дека во други градови заразата веќе зема замав, лекарите предупредуваат граѓаните да не се опуштаат и да ги почитуваат превентивните мерки. Во спротивно велат, голем е ризикот од нов бран. Последните денови вршиме некаде околу 10 до 15 тестирања, значи сега некои од нив излегуваат позитивни, меѓутоа нема, во нашиот дел уште нема толку голем број на позитивни случаи. Меѓутоа сепак треба предпазливо, затоа што во некои други подрачја и во околината се зголемуваат бројките, така да мораме да бидеме предпазливи. И со оглед на тоа дека вакцинацијата се уште е во мали количини кај нас, значи уште не сме достигнали тоа ниво што треба, така да мерките мора да продолжат додека трае. Во епидемиолошката служба на подрачната единица на Центарот за јавно здравје во Гостивар, периодов се прават по 15 тестирања за ковид. Повеќето резултати се негативни. Во лабораторијата на здравствениот дом пак веќе 2,5 месеци не се вршат брзи антигенски тестови, што беше пракса порано. Меѓу тестираните на епидемиологија има и деца. Досега кај најголемиот дел од нив не бил утврден ковид. Има и деца кои што доаѓаат, некои имаат други вирусни, пошто овој период има и други вирусни болести, така да има и такви случаи, меѓутоа има и позитивни. Според статистичките податоци, моментално за Гостивар поголема здравствена мака е сезонскиот грип. Изминатата недела Институтот за јавно здравје евидентира 16 пријави за заразени со грип. Од почетокот на сезоната ги има вкупно 39. Министерството за здравство информираше дека вакцинацијата против грип ќе започне утре и ќе се одвива во центрите за јавно здравје. За таа цел набавени се 40.004 валентни вакцини. Пријавувањето го прават лично граѓаните преку сајтот вакцинација.мк, а за терминот кога да се појават за вакцина добиваат информација преку SMS. Во Брвеница доделени уверенијата на членовите на новата локална самоуправа. 4-годишен мандат доби новиот градоначалник Јовица Илиевски, како и 15 советници. Обштинската изборна комисија денес го додели уверенијето за извршување на функцијата на новоизбраниот градоначалник на Обштина Брвеница Јовица Илиевски од коалицијата на ВМРО-ДПМН. Уверенија им беа врачени на членовите на новиот состав на Советот за нивниот 4-годишен мандат. 15 членови на Совет се од овие следни партии. Од Алијанса за Албаците имаме 3, имаме од Демократска унија за интеграција 3, од БЕСА движење 2 и ВМРО-ДПМНЕ 5 и СДСМ имаме 2 членови на Совет. Вкупно во Обштина Брвеница имаме 15 членови на Совет. Очекуваме новиот мандат на локалната самоуправа да биде на интерес на сите граѓани на општина Брвеница без разлика на етничката припадност и без разлика на верската припадност. Исто така очекуваме овој совет и новиот градоначалник да биде гласот на сите граѓани во општина Брвеница
и сите проекти што почнале и што ќе бидат, значи во интерес на граѓаните да завршат како што треба. Градоначалникот Јовица Илиевски се заблагодари за довербата и истакна дека ќе работи на реализирање на ветените проекти. Од првиот ден ќе се зафатиме со работа проектите што ги обетивме да ги спроведеме во дело. Значи, Општина Барвеница да направиме подобро место за живење за сите луѓе во Општина Барвеница. Првите приоритетни проекти ни се во Општина Барвеница со фекалната канализација, асфалтирање на улици и тековните проблеми. Значи, се што обетивме во програмата, од првиот ден ќе почнеме да спроведеме. Верувам дека во целост, во мандатот ќе спроведеме се што им обетивме на жителите на Општина Барвеница. По доделувањето на мандатите се очекува да биде организирана и првата седница на Советот. Председател, според закон, треба да биде избран со мнозинство гласови од советниците. Акцијска контрола на полицијата во повеќе угостителски објекти во Тетово. Приведени 6 странски државјани. Во периодот од 22 часот и 50 минути на 10 ноември до 1 часот на 11 ноември 2021 година, полициски службеници на СВР Тетово, Национална единица за сузбивање на криумчарење мигранти и трговија со луѓе и Оделение за прекуграничен криминал и миграции, во содејство со Трудов инспекторат, извршиле акцијски контроли во три угостителски објекти на подрачјето на Тетово. Притоа 30 минути по полноќ, во угостителски објект во село Горно Седларце Тетовско, биле приведени две лица од Република Албанија, на возраст од 34 и 37 години, поради илегален престој во Република Северна Македонија и неносење на дозвола за престој. Тие биле приведени во полициска станица и по целосно документирање на случајот против нив ќе биде поднесен соодветен поднесок. Во 1 часот и 50 минути пак, во угостителски објект во село Жеровијане Тетовско, од слобода биле лишени 4 странски државјанки на возраст од 29, 32, 24 и 26 години од Република Бугарија, Република Србија и од Русија, затоа што го злоупотребиле туристичкиот престој, односно престојувале спротивно на целта. Тие биле приведени во полициска станица и по целосно документирање на случајот против нив ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Пронајдена дрога кај две лица во Гостиварско. Во полицискиот билтен регистрирани се и попречување на службена должност, физички напад, пожар во автомобил и пријава за каснување од куче скитник. Следуваат деталите. Вчера во село Балиндол, Гостиварско, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Гостивар лишили од слобода 40-годишникот село Леунова, Општина Маврово и Ростуше и 21-годишникот Гостивар при преглед во патничко возило Opel Astra, собственост на 40-годишникот, во кое бил и гостиварецот, биле пронајдени и одземени хероини таблети. Тие биле приведени во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против нив ќе биде поднесена соодветна пријава. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 23 часот и 5 минути во угостителски објект покрај автопатот Тетово-Скопје лишиле од слобода 40-годишен тетовец кој бил вработен како обезбедувач, бидејќи ги попречувал во вршење на службените дејствија. Тој е задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Вчера околу 16 часот и 40 минути во Тетовска Барвеница полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 30-годишникот друго тетовско село, кој околу пладне физички ја нападнал неговата 55-годишна мајка. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска половина час по полноќ на автопатот Скопје Тетово во близина на наплатната станица Желино настанал пожар во патничко моторно возило во движење со гостиварски регистарски ознаки. Собственост на 48-годишен гостиварец, нема повредени лица, а со интервенција на Тетовската територијална противпожарна служба, пожарот целосно бил локализиран, увид извршила екипа од СВР Тетово. 53-годишна гостиварка вчера во 15 часот во СВР Тетово пријавила дека на улица ЈНА во Гостивар била касната од куче скитник. Женските фудбалски екипи на Љуботин и Шкендија забележаа победи против Тиверија, односно Атлетико, во шестото коло на првата женска фудбалска лига на Македонија.
Двете тетовски женски фудбалски екипи, Љуботен и Шкендија, забележаа победи во шестото првенствено коло од првата женска фудбалска лига на Македонија. Посебно значајна е победата на фудбалерките на Љуботен, кои го совладаа директниот конкурент за шампионската титула Тиверија со минимални 1:0. Единствениот погодок на мечот беше дело на бразилската интернационалка Лулу од пенал во 66-та минута. После тој шок у камени со 96-ти минут, денеска рехабилитација комплетна. Со двата кандидати за шампионска титула, на гости со камени со Свефно бот и денеска 3 бода. Се враќаме по киксот во Скопје во игра за шампионската титула и тоа е најбитно. Девојките, овие два напревари, изгинаа на терен и заслужија, покажа зашто се тука и зашто се амбициите на клубот шампионски. Благодарност до сите нив и се справаме за протека. Искрено задоволни сме од претходната утакмица што добивме бод во гости со Каменица и се надевавме дека ќе ја добиеме и оваа и така испадна. Значи, овие три бода за нас се многу значат и се надевам дека ќе продолжиме со ова темпо. Пошто имаме пред нас уште многу такмици, да не се опуштаме и се надевам дека ќе биде добар резултат. Значајна победа забележаа и фудбалерките на Шкендија против конкурентот за обстанок Атлетико од Битола со убедливи 7:1. Вистинско гол шоу на овој надпревар имаше Хава Мустафа, која дури 5 пати се запиша во листата на стрелците, додека и Мери Лимани стрелаа поеднаш. Единствениот погодок за гостинската екипа беше дело на Талевска. Денешната натпревар беше супер од моја гледна точка, сепак Атлетико се млада екипа, имаат добар просперитет. Се надевам дека и ние ќе имаме на понатамашните такмици повеќе голови, повеќе вакви игри, бидејќи ова беше добра игра многу и за нас, и за нив. Се надевам дека ќе имаме многу успех, им посакувам и на нив многу успех. Па добро, тие се поискусна екипа, ние сме многу премногу млада екипа. Нашето време допрво ќе дојди, честитки за заслужената победа на домаќина. Екипите на Љуботен и Статов и Ас Юнайтед го делат врвот на табелата во првата женска фудбалска лига на Македонија со по 13 бодови. Фудбалерките на Шкендија со победата над Атлетико сега имаат 6 бодови и се искачија на 9-та позиција на табелата. Екипите на Универзитет Тетово и Лирија забележаа победи, додека Шкендија загуби од Вардар во шестото првенствено коло на првата машка одбојкарска лига на Македонија. Две победи и еден пораз за тетовските екипи во шестото коло на првата машка одбојкарска лига на Македонија. Екипата на Универзитет Тетово на домашен терен забележа победа со максимални 3:0 над Јанта Волеј од Скопје. Со истиот резултат победи и Лирија против повратникот во лигата Македонија Джио од Струмица. Денешната утакмица, како што можевте да видите, помина лесно. Со оглед на тоа дека противникот е нов во првата лига, со подмладен тим. Честитки за храброст и покажаната игра. Ние рутинирано го добивме овој меч, со не толку многу големи осцилации. Слично како тренинг утакмица, што ќе ни биде значајна за наредната наша утакмица, што мислам дека ќе биде повеќе како дерби. Уште еднаш честитки до противникот и на, како да кажам, да им упатам честитки кон нив за храброста и за новитетот во првата лига и му посакувам многу успех за воидене. Дојдовме ние сме како дебитанти во првата државна одбојкарска лига на Македонија. Имавме меч со многу поискусната и квалитетна екипа на Лирија. Треба да истекнам дека екипата на Македонија Джио е составена од млади и неискусни играчи кои прв пат играат во сениорска конкуренција и во првата лига. Така да ова нивното неискуство прволигашко е дојде до израз. Така да на моменти имавме добри игра, но на моменти и падови, кое нешто го искористи поискусната екипа на Лирија и еве заслужено не победи. Така да ние оваа сезона Македонија Джио ние за стекнување на искуство, на играчко искуство, бидејќи се работи за млада екипа.
И од напре во напревар ќе се трудиме да играме подобро и да бидеме поконкурентни на останатите противници. Одбојкарите на Шкендија изненадувачки се поразени од Скопски Вардар со 3:1 на гостински терен. Вардар до сега имаше 4 порази од исто толку надпревари, додека Шкендија забележа 4 победи на 5 надпревари и затоа овој резултат е најголемо изненадување во досегашниот дел од првенството. На последниот надпревар од ова коло, Штип на домашен терен го совлада Проби Штип со 3:0, додека составот на Дибра Воле беше слободен ова коло. На табелата после комплетното 6-то коло во водство е Струмица со 15 бодови, пред Борец со 12 и Шкендија со 11 поени на третата позиција. На четвртото место е Универзитет Тетово со 10 бодови, еден повеќе од екипата на Лирија. Во продолжение на прволигашката табела следуваат екипите на Штип, Пробиштип, Јанта Волеј, Вардар, Дибра Волеј и Македонија Джио. Почитувани гледачи, тука ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!